Сообраќајната култура се состои од пишани и непишани правила кои имаат единствена цел, а тоа е почитување на сите учесници во сообраќајот, а особено незаштитените и слабо заштитените лица, како што се пешаците, децата, постарите лица и лицата со инвалидитет, како и лицата со пречки во развојот, што од ова навистина се почитува. Посебно летниот период, метежот во сообраќајот е двојно зголемен во однос на другите периоди од годината. Причината е надоаѓањето на странци кои или транзитираат низ градското подрачје, или истото е нивна крајна дестинација. На кој ниво е сообраќајната култура токму во овој период? Дали и колку често застануваат возачите на пешачки премин за да ги пропуштат пешаците? Куќа, оцените сообраќајната култура во градот Кочани? Во градот Кочани, пошто нема многу коли и со 4. Но сега во летниот период на доаѓаат странци и метежот е двојно зголемен. Дали се почитуваат правилата? Правилата се почитуваат секогаш. Ниво, како да го оцениме? Средно. Средно. Дали се попуштаат пешаците, се почитуваат ли правилата? Зависи и од пешаците, зависи од возачите. Сообраќајната култура од 1 до 5, 3 минус. 3 минус, зошто е тоа така? Се почитуваат ли правилата? Па има луѓе кои што почитуваат, некои не почитуваат, затоа таа средна оцена. Но не е сето возачите и пешаците исто така и другите учесници во сообраќајот имаат свој удар. Значи до народот е, без разлика дали е пешак или возач. Користењето на мобилните телефони, пушењето од цигари, разговорот со сопатниците, неконцентрираноста на возачот, нервозата и агресивноста се дополнителни причини што ги згрузуваат учесниците во сообраќајот. Резултат на ова се секојдневните сообраќајни несреки во кои се губат човечки животи.